Добро вечер. Јас сум Васко Ефтов во емисијата во Центар на телевизија Алфа. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 на минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Вечерва ќе може да проследите второто продолжение на нашето телевизиско досие или нашето телевизиско истражување на тема како беше продавано македонското име и како беше продаван македонскиот идентитет. Во празничниот број на Утрински весник на 1 и 2 август 2014 година интервју дава генералот Тодор Атанасовски, еден од клучните фигури на Втората светска војна, кој беше командант на територијалната одбрана на Република Македонија или Социјалистичка Република Македонија во рамки на постојањето на Федеративна Република Југославија. По распадот на Социјалистичка Федеративна Република Југославија, Тодор Атанасовски е клучен човек на Советот за безбедност кој беше формиран од тогашниот македонски председател господинот Киро Глигоров. Во тој интервју од 1 и 2 август 2014 година, генералот Тодор Атанасовски е категоричен: Македонија е под удар на егеизација. Ке цитирам, за да не импровизирам, почитувани гледачи. Вели: Македонија поминувала и поминува низ различни амплитуди на голема српска, голема бугарска окупација, па имаме 3 точки. Сега се наоѓаме во една нова амплитуда. Не знам дали правилно ќе го наречам, но сега сме во една егеизација на Македонија. Егеизација на Македонија. Че Македонија поминала низ неколку фази. Тоа е голема српска, голема бугарска и сега е фаза на егеизација. Егеизацијата треба да биде пандан на грцизација на Република Македонија, бидејќи ако Македонија била под удар на голема бугарска окупација или на голема српска окупација, егеизацијата значи окупација на Македонија на одредено тело, народ, граѓани кои не се со потекло од Република Македонија. Тоа се луѓе кои се дојдени од Егејска Македонија, меѓутоа тие не се македонци, бидејќи како би можеле македонци да окупираат Македонија. Тоа е процес на егеизација. Егеизацијата всушност е синоним на грцизација на Република Македонија. Тоа значеше отварање на сезоната на лов против егејците. Рушејќи егејците, тие сакаат да ја срушат владата на Никола Груевски. Рушејќи владата на Никола Груевски, требаше да биде донесена одредена друга влада. Што требаше да направи таа друга влада? Сега ви јасно, почитувани гледачи, да го отпочне процесот на ребулгаризација на Македонија и да го заврши процесот на промена на името на идентитетот на Република Македонија. На крајот, таа влада треба да ја внеси со така исчезнат, изгубен и скршен идентитет и променето име на државата Македонија во НАТО и ВЕУ. Тоа почнува на 2 август 2014 година. Носител на тој процес е поранешниот прв човек на боречката организација во Република Македонија, генералот Тодор Атанасовски. Дали егејците владеат денес со Македонија? Што се егејците? Молим те, не, ке ти одговора, меѓутоа што се? Што се егејците? Македонци ли се? Тодор Атанасовски, нели, кој е една од клучните фигури, сепак е прв човек на борците во Република Македонија, вели, има неколку фази, неколку амплитуди. Бугаризација, србизација, ова последна амплитуда, не знам како да ја дефинирам, вели, но најблиску до дефиницијата е егеизација. Одлично. Значи, јас сега ќе одговорам директно и можеби безобразно. И не ми е гајле, се надевам ќе го пуштиш ова. Значи, Тодор Атанасовски точно со позицијата што ја има председател на Сојуз на борци на Македонија, или ветерани, како се вика, од Втора светска војна, е човек кој очигледно има проблем со себе. Дали затоа што е сега остарен, па му избил на површина, значи експлодирал човеков внатрешно, или затоа што има некој голем комплекс, го направи овој злостор према македонскиот народ. Груба теза. Не е груба. Не, груба теза е егеизација, кај што вели нашата диаспора или малцинството владее со мнозинството македонски народ. Не, уште пострашно е. Србизација и бугаризација значи различни народи дошле овде и владееле. Значи егеизацијата би значило... А егеизацијата е сега нов момент дека и македонците од егејскиот дел на Македонија. Од Грција. Да, еве сега, од Грција, не се македонци. А што мислите, почитувани гледачи, кој го правеше интервјуто со генералот Тодор Атанасовски? Колешката Гордана Дувњак. Кога ќе отворите на листингот на луѓе кои биле дел од структурата на Сорос, членови на управниот одбор на Сорос,
или председатели на управниот одбор на Сорос, ќе најдете еден податок кој што вели дека во период од 2008 до 2013 година Гордана Дувњак била член и председател на управниот одбор на фондацијата Сорос. Господјата Дувњак го прави интервјуто со генералот Тодор Атанасовски и тој е почеток на целиот тој процес на битка против реегизацијата на Република Македонија. Гледате, ние имаме сега еден абсурд историски или историски парадокс. Егејците или македонците со потекло од Егејска Македонија се окупатори за еден дел на, ајде да речеме, левата јавност во Република Македонија, поточно мислам на генералот Тодор Атанасовски, неговото интервју во Утрински весник 1-2 август 2014 година. Така ги доживеа, не само генералот Атанасовски, кој што велеше дека Македонија е под удар на егеизација. Целиот тој крак на луѓе кои што со нестрекни судбини беа истерани од своите... Целата таа Сорос структура или луѓе блиски на Сорос подоцна направија изначување, направија знатна еднаквост помеѓу бегалците од Сирија и бегалците македонци од Егејска Македонија. Тоа е страшен момент кој што сериозно го надгризува македонскиот национален имунитет и капацитет кој што во овој период е сведен на многу ниско ниво, на страшно ниво е сведен македонскиот национален капацитет. Еден од елементите под чиј што удар се наоѓа се и тие страшни изјави на споредби на бегалците од Егејска Македонија кои што дојдоа во своја земја, кои што дојдоа на своје огниште, кои што со тек на светските сили помогнаа во воспоставувањето на македонската државност. Би се согласил со вас, но не би го коментирал понатаму тоа. Тезата која беше ставена на маса е дека македонците со потекло од Егејска Македонија се тврди по прашањето на името и тврди по прашањето на односите со албанците, дека поради тоа Лазар Колишевски имал одредена стратегија дека токму тие македонци со потекло од Егејска Македонија кои се враќаат од оние источно комунистички држави, Полска, Чешка, Романија и така натаму, да ги населува на територијата на Гостава и територијата на Тетово, дека всушност тие македонци со потекло од Егејска Македонија, кои велам биле тврди по прашањето на односите со албанците и името на државата, дека тие се кичма на владењето на Никола Груевски. За да се скрши владењето на Никола Груевски, всушност требало да се влезе во процес на реегизација на Република Македонија. Затоа први на тапет беа македонците со потекло од Егејска Македонија, кои требаше да бидат означени дека се луѓе кои го спречуваат влезот на Македонија во НАТО и во ЕУ. Дали треба да биде скршена кичмата на егејците за да може да биде решено тоа прашање со името помеѓу Македонија и Грција, односно дека всушност егејците се таа швајцарска гарда на Никола Груевски која го крепи на власт, која му ја носи победата на изборите и која можеби е најголема пречка за решавање на проблемот со името. Не, со кршење работи тука нигде нема да посебно стигнеме, и второ, таа внатрешна тој внатрешен ресентимент меѓу македонците е помалку здодевен и тежок. Ја таму не би го допирал посебно, но тој проект, тој абсурден проект на културно обескоренување на македонците што ВМРО се обидува да го направи, е подкрепен од една струја која ги има потврдо разбрано во однос на грците идентитетските релации. Меѓутоа, тие не се само во однос на грците, тие се и во однос на словенската културна баштина, како да речем на македонците, оригинерната културна баштина, и во однос на албанците. Значи, под неколку линии се одиумите поставени. Меѓутоа, мислам дека тој конструкт полека се клати. И веќе почна таа кампања на поистоветување на егејците или бегалците од Егејска Македонија и бегалците од Сирија. Па Мирјана Најчевска ќе напиши: каде се премиерот и егејците застанат до одбрана на бегалците, правејќи знак нееднаквост помеѓу бегалците со потекло од Ирак, Сирија или некои други арапски и муслимански држави со македонците кои под налетот на грчката фашистичка чизма всушност за да не си го сменат своето име и идентитет ја напуштале територијата на денешна Република Грција и дошле да живеат во Република Македонија. Ставајќи ви знак на еднаквост помеѓу бегалците од еди која си муслиманска или било која друга држава во светот со македонците со потекло од Егејска Македонија, сте прави еден стравичен идентитетски, цивилизацијски и посебно национален злостор кон македонците со потекло од Егејска Македонија. Такво дробење на македонското национално ткиво не може да биде нешто кое е само иницијативно, кое така им паднало на памет, станувајќи на Сабајле и пејќи го првото утринско кафе.
Тоа е концепт, тоа е стратегија, почитувани гледачи, на одродување и на раскарување на делови на македонското ткиво. Тоа не се прави случајно, тоа се прави со намера да биде разнебитена македонската нација. Прашањето на името има многу поголема експлозивност во себе. Значи многу поголема фрустрација, многу поголема тензичност и така натаму и така натаму. Тешко тоа може да биде така лесно изменаџирано, така лесно направено како што очекуват. Ќе се елиминира една егејска структура, ќе се елиминира една влада, ќе се елиминира некој човек. Еве како вели Зоран Заев пред 10 дена, па ако Груевски не го реши името, он ќе го реши. Тоа мене ми припаѓа. Значи веќе менува по трети или четврт пат својата позиција. Прво кичма ќе свитка, па храбро ќе обрани името, па на крај вели ако не го реши он, тогаш еве јас сум тој што ќе го реши. Знаете ли што ќе се деси? Ќе ви изгледа веројатно неверојатно. Ама јас го знам тоа. Имам и податоци кои нема да ги кажам, но ќе ви кажам што е слабоста на ова сценарио. Македонците нема да се поделат. Нападот на името посериозен. Ако дојде од овде, од државни структури или не знам, партии, ќе го види цела Европа. Македонците од географскиот регион Македонија, ќе се обедини. Тоа го знаат американците. А ако тргнат, нека не ве чуди што ги нема на пописи, на избори. Македонците се научени заради живот во екстремни околности. Да живее како камелеон. И тоа го знае Ција многу добро. Дали бегалците кои поминуваат транзитирани из Република Македонија или дел од бегалците кои останале и направиле капитал на територијата на Република Македонија требаше да бидат искористени во тој процес на формирање на хибридна нација, односно нација кај што македонскиот народ, македонскиот идентитет, македонскиот јазик нема да бидат домицилни или стожерни околу кои ќе се креира Република Македонија во иднина. Православната рута. Да. Грчка, Македонија, Србија. Зашто? Те територии су најпропустливije. Највише су примиле тих најбогатijih избеглица. Значи, пратите ме добро. Најбогатijih. Кои су лиферанти, преваранти и лопови. И тие се веќе тука. Они су код нас. А ови други, кои су били школовани, кои су имали папире, кои ништа нису чинили, они су отишли у западне земје. Значи, код нас су остали само хоштаплери из исламскog света. Со многу пари. Кои могу да подкупе кога год хоче, кои су могли да купе на нашим територијам. На запад не смеју да оду јер су криминалци, јер су убици, јер су учествували у рату, јер су лиферанти, јер су лопови, јер су крали по банкама, убијали луѓе и така даље. Значи на територии Грчке, Македонија и Србија. Тие сега ќе не бидат комшии. Не комшии, они ќе да владеју нама. Они имају пари, они те купе. Сам си рекол, доđи и понуди ти за стан 200.000, 300.000 евра. Шта ќе да радиш? Hoćeš да одбиеш понуду? Hoćeš да кажеш да е нечастан човек? Šta se dešavalo na našim teritorijama posle rata? Ista priča. Ko je kupovao naše fabrike, banke i ostalo? Ko danas drži to? Pa oni ljudi koji danas škole nemaju, oni koji su bili liferanti, lopovi, ubici i tako dalje. Ista stvar, samo što ovi ljudi ne žele više da sarađuju sa nama. Oni sad hoće da dovedu ljude što više sa Bliskog istoka. Zašto? Pa naučili su da žive u nekoj svojevrsnoj vrsti Palestine. Znači, Grčka, Makedonija i Srbija na neki modern način treba da budu moderna Palestina. Moderna Palestina kad nestane Izrael. Што ни се случува, господин Ангеловски, овој како шлепер на удолница е залетан, ни кочница го спасува, ни ништо. Значи, за да дојдеме до тоа што ни се случува, треба да знаеме најпрво што е причината и кои се целите на ова што ни се случува. И што е причината? Причината е Македонија да биде по секоја цена втурната во НАТО. Значи, причина за се ова што ни се случува е дека Македонија мора да биде членка на НАТО, исто онака како што минатата година тоа стана Црна Гора. Целта на тоа е, прво, целта на воените стратези на Соединетите Американски држави со влегувањето на Република Македонија во НАТО е да го затворат, нели, тоа јужно воено така крило на НАТО, јужно крило на НАТО, со што би
го отсекле патот на Руската Федерација до топлите мориња. Го отсекоја со влезот на Црна Гора минатата година, со што го невозможија патот на Русија до Јадранското море и доколку сега насила ја вметнати Македонија во НАТО алијансата, ќе го пресечат и последниот можен пат на Руската Федерација да дојде до топлите мориња. Дури одат и чекор понатаму, велат нема да е Турција клучниот играч на НАТО во Јужниот Медитеран, тоа ќе биде островот Крит и базата американска или НАТО кој се наоѓа на островот Крит. Тоа е разговарано на 17 октомври ова година при таа средба Ципрас-Трамп во Белата куќа. Тоа е така, затоа што Турција полека станува најголемиот и најлојалниот играч на Русија на Балканот. Меѓутоа, кога почнав да говорам за целите, втората цел која треба да биде постигната е целта на Ватикан. Ватикан е оној кој сака да воспостави историска врска на исламот и католицизмот. Добро, господин Ангеловски. Дали е случајно два играчи со потекло од струмичките села во рок од 15-16 години да учествуват, вклучително и владиката Наум кој не е со потекло струмичка, но ја има струмичката епархија, да учествуват во два процеси на едно класично разнебитување на македонскиот идентитет, македонската позиција, македонска државотворност. Борис Рајковски 2001 година, рамковниот договор, и Зоран Заев сега договорите со Бугарија за ребугаризација на македонското население и со Тирана или Тиранската платформа за реалбанизација на Република Македонија. Дали е тоа случајно? Значи, не случајно го спомена Ватикан. Улогата на Ватикан во сето тоа е многу јасна и децидна. Улогата на Ватикан во уривањето на Украина беше многу јасна и децидна. Јас ја пишував за нивната улога уште пред 15 години дека тие ќе бидат главните промотори на уривањето на Украина. Денес Бугарија е главниот играч на Ватикан на Балканот, а не е случајно и поклонувањето на Заев и Борисов пред споменикот на, бугарскиот цар Самоил. Затоа што бугарскиот, под наводници цар Самоил, круната ја доби токму од Ватикан. Две средби се клучни во изминатите 30 дена. Прва е средбата која Ердоган има во Белград со Александар Вучич, или како што таа средба беше прикажана во турските медиуми дека се сретнати двата клучни балкански лидери, Тајип Ердоган од Турција и Александар Вучич од Србија. И средбата која деновиве се случува во Атина помеѓу Тајип Ердоган и грчкото раководство. Ова е втора посета на Ердоган на Атина. Првата беше некаде пред 5 години кога беше на функцијата премиер на турската влада и сега кога председател на Турција Ердоган се враќа во официјална посета на Атина. Средбата на Ердоган со Ципрас доаѓа во период еден месец после средбата на Ципрас со Доналд Трамп. Дали на таа средба ќе бидат на некој начин дефинирани клучните позиции на Турција и на Грција во идната балканска структура која треба да биде формирана во договор помеѓу Москва и Вашингтон. Еден од светските играчи. Тоа доаѓа после онаа средба на Ципрас и на Трамп. Точно така, да. И мора да дојде, бидејќи Ципрас и Трамп разговараа за три крупни проекти. Разговараа прво за базата Суда. Тоа е на Крит базата. Тоа е на Крит базата, да, која што на некој начин може да биде алтернатива за Инџирлик и е многу важен момент со кој што Ердоган не може да не дојде после таа средба. Смета дека американците се заинтересирани за Суда базата да биде клучна база на американците, да. И се заинтересирани за Грција како центар на случувањата, не само поради Суда и поради нивните сериозни врски со Египет, со Израел и со Кипар. Тоа е значи оној триаголник што се прави, евентуално Либан. Значи Египет, Израел, Грција. Апсолутно, и тоа се покажува бидејќи Крит се наоѓа во средината на тој триаголник. Да. Тоа е разговарано со Трамп. Разговарано е. И додека другите балкански држави имаат средби со Путин или со Трамп и ја прават својата перцепција или својата перспектива како да се движат во наредниот период, пред 3 дена во Струмица Бојко Борисов беше дочекан кod цар Борис.
Бугарија е главен играч на Ватикан на Балканот, дали тоа значи дека Струмица е главниот центар на Ватикан во Македонија? Или струмичката околина, или струмичките села? Значи, логиката на нештата говори така, а која е целта на Ватикан во сета оваа игра? Да се пресечи православната трансверзала која води од Северно море до Белото море. За Борис Трајковски знаевме дека е припадник на таа протестантска црква. Меѓутоа се ако одите на сајтот на Адвентистичко-методистичката црква и кликните кој е прв човек на таа Адвентистичко-методистичка црква, начело на таа црква е човек кој се вика Емил Заев. Не велам дека е роднина, не велам дека е пријател со нашиот премиер, но го пишува дека тамо начело на таа црква е господинот Емил Заев. Во какви врски е со нашиот премиер не знам, можеби не се ништо, но и тој е од околните струмички села. Најголемиот храм на таа методистичко-адвентистичка црква е токму во селото Муртино. Може е случајно, можеби не е, јас не знам, но само ја дополнувам ова ваша теза која кажувате. Вие сами ги воспоставивте аналогиите на нештата за кои зборуваме. Значи, целта на оваа игра е да се значи целта на Ватикан и целта на воените стратези на Соединетите Американски држави е влезот на Република Македонија во НАТО. Со тоа тие ќе ја постигнат својата цел. Ватикан е вмешан во целата оваа работа, кој што велите, а знаеме дека Ватикан, улогата на Ватикан е клучна во правење на Албанија и албанската држава 1912 година. Дали можеме да предпоставиме дека ќе се оди кон формирање на некоја хибридна нација, кај што би се стопиле и би се амалгирале сите националности, народи, етнички групи кои живеат на територијата на Република Македонија, би дошле до одредена синтагма граѓани на Република Македонија, кај што не би биле кои швајцарци во рамки на Балканскиот полуостров, кој што имаме матични држави во некои од соседните држави на Република Македонија, или она флоскула Македонија кој Швајцарија на Балканите, кои сме сметале дека е флоскула измислена од Ванчо Михајлов, а всушност не била, туку била само преземена од Ванчо Михајлов, дали улогата на Ватикан ќе биде формирање на хибридна нација, хибридна држава, дали бегалците се вклучени или биле вклучени во тоа, улогата на Ватикан на Сорос во таа криза, не на сите веќе позната. Значи, знаеме дека се калкулира со бројка од 30 на милиони бегалци кои треба да влезат на територијата на Европа. 30 на милиони бегалци, од кои еден добар дел ќе треба да транзитира или да застане за да се одмори на територијата на Република Македонија. Значи, тоа е околу делот на бегалците. Меѓутоа, она што сакаше да се изигра со законот за двојазичност, тоа ќе значеше не федерализација на Република Македонија, не постоење на два етникуми кои би биле рамноправни, туку тоа би значило целосна албанизација на Република Македонија. Воспоставувањето на албанскиот јазик како втор службен јазик, кој треба да го знаат и вработените во Делчево, во Берово и не знам каде, албанскиот јазик како јазик и во меѓународната кореспонденција на Република Македонија со другите држави, значи целосна албанизација на Република Македонија. Од тука не сме далеку од можноста да биде формирана една нова нација, да се бара формирање на нова нација на територијата на сегашна Република Македонија. Како што би рекле, овој јазик на страна и овој јазик на страна. Овие политички партии на страна, овие политички партии на страна, или Рида на страна, Македонија на страна. И би отишле, нели, како една Централно-Балканска република, во која ќе го нема името Македонија, во која ќе има или албанци и бугари, така, или ќе има една претопена нација, која не знам како некој ќе најде да ја ословува. И гледате сега, истите тие луѓе немат ништо против ова што се случува со Бугарија, или еден драматичен процес на ребугаризација. Вите, бугарите не кријат. Они велат дека сега се руши Берлинскиот зид помеѓу двете бугарски држави, помеѓу двата бугарски народи. Така велат, кога јавно, кога тајно во нивната Милјан Мравовски, јас ќе пуштам во оваа емисија дел од интервјуто за бугарската национална телевизија, вика да не се лажеме, тоа е сашти народ, тоа е исти народ од двете страни на границата. Така, нели, да звуча малце јаструмички, пошто тоа е модерно сега во Република Македонија.
Добро, јас само ќе кажам дека јас сум убеден дека македонскиот државен капацитет кој што е во ова време нема да направи ниту еден потек кој што ќе биде непатриотски во целиот тек на овие сериозни случувања и во тоа сум убеден во капацитетот на овие луѓе што сега ја водат. Немам директен контакт. Нема во што сте убеден. Убеден сум дека оваа гарнитура која што е сега на власт нема да направи ниту еден непатриотски чин за Република Македонија. Дали првичниот чекор или таа првична символика на формирање на нова хибридна нација во Република Македонија може би представувал тој символичен чин на стопување или на страснување на двете доминантни партии, ка македонците и албанците, односно дали можеме да очекуваме стопување на ДОИ во СДСМ како првична фаза на формирање на една нова хибридна нација во нашата држава. Не сте помислили дека ова коалиција на СДСМ и ДОИ треба да го заврши тоа што не беше завршено 2001 година и по 2001 година и дека основите на оваа коалиција на СДСМ и на ДОИ, бидејќи видите, по ниедна логика тие луѓе не треба да се толку кохезивно поврзани. Не знам како се поврзаа толку брзо. За 3-4 месеци е проблем во една коалиција толку блискост да покажуваат едни кон други. Може би поврзувањето почнало многу порано, овие 3-4 месеци кои што ве велите. Може би никогаш не било прекинато. Таа тендерска љубов на ДОИ и на ВМРО беше очигледна, но ова системска љубов на СДСМ и на ДОИ околу продолжување на тоа што 2001 година не беше завршено, како никогаш да не била прекината. Може би, ја не сакам повторно ќе речам да влезам во конспирации, може би постоела некаква врска, меѓутоа чудно ми е како успеаат толку брзо да бидат толку блиски. Значи не ми се верува, тие функционираат како една партија. Ете што велат. Ја мислам дека многу брзо ДОИ ќе се стопи во СДСМ. Ова е моје мислење. Како вела дека најдобар амбасадор на СДСМ во ДОИ бил секојаш Зоран Верушевски. И дека секојаш кога вие требате да договорите нешто со ДОИ, најдобро е да му свртите телефон на Зоран Верушевски. Тој знае како треба да разговара со Али Ахмети. Не знам, ова може би тие. Ние немаме такви информации, ние комунициравме директно со бившиот генерален секретар, сега министер за внатрешни работи, со подпредседателот на владата Радмила Шекеринска и господинот Села беше во комуникација со премиерот, како председатели на партија. Ке може ли на маса да ставиме една еритичка теза? Тоа е фактот дека тој надпревар помеѓу Македонија и Албанија не се одигрува во Скопје, туку се одигрува во Струмица. И ако направиме споредба со една кревка друга балканска држава, тоа е Босна и Херцеговина, гледате таму многу ретко меѓународните надпревари се играат во Сарајево. Туку се играат во Зеница, бидејќи Зеница се смета за бастионот, ајде да речеме, на тоа муслиманизирање или на таа бошњачка структура. Додавме до фудбалските теми. Да, морам да ви признам дека тие фудбалски теми кои што навидум личат наивни, беа многу сериозни од три аспекти. Јас ги забележав и ова добро што ме прашувате. Прво, дали Скопје полека ќе се немаше капацитет Скопје да го организира мечот Македонија Албанија реално, тоа не се зборува, тоа се става под тепих. Дали Скопје полека ќе се маргинализира и двата центри во овој процес на реалбанизација и ребулгаризација на Македонија ќе бидат Струмица и Тетово или Струмица и Кичево? Дали ќе влеземе во еден или Зајас, дали ќе влеземе во еден таков процес? Јас лично не би се согласил да влеземе во таков процес, не мислам владата дека го прави тој процес, а ова околу фудбалот интересно и во минатата емисија ги загонекнавте овие работи преку фудбалскиот речник. Да, Македонија Албанија мечот мораше да биде однесен во Струмица, бидејќи во колку се одиграше во Скопје, според мене ќе се случува доста немили настани. Може би немаше да има тепачки и таков капацитет, меѓутоа ќе имавме една слика на стадионот Филип II, која што ќе беше многу сериозен показател за реалноста во Република Македонија, која веќе ги спомнувате овие односи, веќе интересно фудбалот го споменавте. Ние имавме два доста предизвикувачки, да кажам, неубави моменти ги следев. Јас го следам фудбалот, финалињата минатата година на фудбалскиот клуб на Република Македонија, каде што гледате, имате ситуација, се игра финале на купот и 20.000 луѓе за огромна жал ја свират македонската химна. Мислам, тоа е еден момент кој што е... Ви имате репрезентативци кои не ја пеат македонската химна. Не ја пеат. Тие пет кои ќе ги гледате наредени на кајронот кога одат, не ја пеат, не ја пеат македонската химна. Гледате, од такви
одредени елементи сега се запнати странците да направат одредена хибридна нација во Република Македонија. Хибридна нација на штета на македонизмот во рамки на Република Македонија. Дали ви очекувате дека можеби првиот знак, сигнал дека се оди кон хибридна нација? Двете, тоа добро го кажувате. Спојување на дуи или слепување или стопување на дуи во СДСМ. Ако одиме кон хибридна нација, да бидеме искрени, за да не ја свират химната и за да Барди и компанијата ја пеат химната, тогаш ќе треба и нова химна. Да. Тој капацитет, ново знаме. Одење во тоа, да. Реални да бидеме, јас не сакам да навредувам никого, мислам, јас и по природа не сум агресивен човек, меѓутоа јас не сум видел албанска навивачка група да мафта со македонското знаме. Можеби вие сте виделе, можеби некој од гледачите видел. Лично јас го следам фудбал од долго време, не сум видел таква ситуација и ми е многу криво поради тоа. Во таквото создавање на хибридна нација, во колку има таков процес, јас и да имам некои сознанија, не би сакал сега во емисијата да ги анализирам. Тоа ќе значи за да станат нашите драги сограѓани албанци на химната, тога значи дека ќе треба нова химна, ново знаме. Мислам дека македонскиот национален имунитет и капацитет тоа нема да го издржи. Мислам дека тешко ќе може да го издржи. И еве ова историска фотографија, почитувани гледачи. Лево на фотографијата е Андреј Ковачев или европратеникот од редовите на ГЕРБ. Веднаш до него е Милан Врабевски или човекот кој е главниот мозок и стратег и спроведувач на таа стратегија за ребулгаризација на Република Македонија. Овој третиот шампион тука го знаете. Тој е македонскиот премиер Зоран Заев и овој четвртиот кој така страмежливо се слика на оваа фотографија како да сака да не е на таа слика е всушност идеолошкиот или духовниот татко на Зоран Заев, тој е владиката Наум. Овие 4 играчи всушност се мозоците и носителите на процесот на паѓање на Берлинскиот зид помеѓу двете бугарски држави. Милан Врабевски е всушност клучниот човек кој ги воспоставува со помош на владиката Наум тие првични односи помеѓу македонскиот и бугарскиот премиер Зоран Заев и Бојко Борисов. Аз съм един вице-автор на това писмо, защото освен, че участвах в процеса на изготвянето му, участвах в една много дълга история, която започна още преди повече от 3 години, когато за пръв път бях свидетел на срещата между двата синода, когато Македонската православна църква обяви за пръв път, според мен, поне в мое присъствие за пръв път, че има желание да бъде църква майка. Македонците во Албанија го означа Милан Врабевски како човек кој работи на бугаризација на македонците во Голобрдо, Преспа, Корча, Билешче и така натаму и така натаму. За жал има повеќе емина кои работат на бугаризација на македонците. Даже нещо повече, преди около 2 месеца започнахме активни действия успоредно с опитите ни да помогнем всячески да се признае българско малцинство в Албания. Това беше един дискурс общ, който се надявахме да доведем до успешен край и наистина успехът в Албания се появи. Тој Милан Врабевски сега на највисоко ниво се прима од Зоран Заев, се слика со дедо Наум, дури како што самиот изјавува е венчан со својата сопруга во Струмичката епархија од страна на господинот или владиката Наум. Значи тој човек е пријател на Македонија и ги бугаризира македонците во Албанија. Овој што ги брани македонците во Албанија, Едмон Темелко, е затворен од македонската држава. Имено, тоа е еден нормален след на нештата кои моравме да го очекуваме. Значи, би било многу интересно доколку некој од македонските новинари се осмели да влезе малку подлабоко во биографијата на владиката Наум, да слезе се до Светагора, да слезе до неговото школување, да слезе да ги види нештата, кога тој се појавува и како ментор на Љупчо Георгиевски во едно време, а потоа и како ментор на Зоран Заев денеска во 2017-та. Значи, би било интересно да се проанализираат тие нешта. Знаете, че съм много близък с дядо Наум, струмишкия епископ. Много уважавам неговото мнение, много влиятелна личност в Македония. Дори си направихме църковен брак с жена ми преди 10 години при него, за да признаем по този начин съществуването на тяхната църква. Трябва братството да има сериозни материални измерения. Според каноните вие сте се венчавал в схизматична църква. Точно така, значи това с жена ми ще го обсъдим задължително. Господин Ангеловски, значи 2001 имаме рамковен договор, па 2002 Нишки договор. Па 2017 имаме Тиранска платформа двојазичност. На почетокот на 2017, а на крајот на 2017 договор помеѓу МПЦ, така, односно Бугарска православна црква.
Значи, многу... Сите актери се сменети, само еден човек останал. Еден е ист менторот на двајцата премиери, оној кој бил 2001-та и оној кој бил 2017-та. Тази среща, за която казвате, кога беше, кого посетиха тези клирици? В нея участваше Дядо Партени и други архиереи. Стоя се една серия от срещи. Игумена на Бигорския манастир. Точно така, който също ми е много близък, един изключителен авторитет в Македония и човек много смел и достоен, който взе една истински достойна за уважение позиция. Ова е писмото кој е испратено на македонската јавност летото оваа година од страна на архимандрит Партени од Бигорскиот манастир, заедно со монасите и монахињите од тој Бигорски манастир. Всушност, тоа е прво писмо со кое се дава поддршка на тој договор помеѓу Софија и Скопје, односно договорот помеѓу Република Македонија и Република Бугарија за пријателство и добро соседство. И сите ние бевме изненадени како одеднаш молчаливиот Партени, кој не сака јавност, кој многу малку се појавува во македонската јавност, се осмели да даде прв поддршка на тој договор помеѓу Софија и Скопје. Одговорот зашто Партени дал поддршка на тој договор ќе го најдете во интервјуто на господинот Милан Врабевски на Бугарската национална телевизија. Тези срещи показаха едно, че братството го има. Тоест личи се, че от двете страни на границата живее един народ. Това поне личното ми мнение, не ангажирам никого с това, но вярвам, че на широката публика е споделено. Што тука да е јасно, почитувани гледачи? Како вели Милан Врабевски, од двете страни на границата живее исти народ. Тој е моделот дека всушност сега се руши Берлинскиот зид помеѓу двете бугарски држави, или тоа што било направено 89 година со рушење на Берлинскиот зид помеѓу Сојузна република Германија, кај што главен град бил Бон, и Демократската република Германија, кај што главен град е Берлин. Сега во моментот на територијата на Република Македонија, според Милан Врабевски, се руши Берлинскиот зид помеѓу двете бугарски држави, помеѓу Скопје и помеѓу Софија. Што тука не е јасно, почитувани бизнисмени во Република Македонија, почитувани политичари во Република Македонија, почитувани новинари, до кога ќе се ставаме главата во песок? Човекот јасно ни кажува, стратегијата која во моментот е спроведува Бугарија со помош на одредени политичари во Република Македонија е да отпочне процес на ребугаризација на Република Македонија. Тој процес да се означи како процес на паѓање на Берлинскиот зид и да дојде до конечно обединување на двете бугарски држави, односно да биде реализирана таа Сан-Стефанска Бугарија. Тука се работите апсолутно јасни. Можете да се правите дека тие работи не ги разбирате. Можете да се правите дека тие работи ги разбирате, меѓутоа во функција на некој повисок интерес, тоа е влез на Македонија во НАТО, ЕУ, дека може да зажмирите пред тие работи. Меѓутоа, сите вие, вклучително јас, ќе бидеме осудени или ќе бидеме судени од македонската историја. Кој како заслужи, така ќе биде означен и ќе има место во македонската историја. Меѓутоа, сето тоа сега денеска пред македонскиот народ се оправдува со брзиот влез во НАТО и евентуално забрзаните процеси за влегување во Европската унија. Јас одговорно и децидно овде кажувам дека Република Македонија во наредните 15 до 20 години не може да биде член на Европската унија. Значи, целата битка е Македонија да се внесе на брзина во НАТО. И овде, за да не разберат гледачите, ќе морам многу приземно да ги објаснам нештата, што ни се случува сега. Замислете, ако сте вие директор на една голема фирма, во која сака да се вработи некоја млада девојка, и вие почнете да ја оценувате, да ја барате ова или она, да барате да промени нешто на себе, па дури може би и да ја дадете некој непристоен предлог, вие правите кривично дело според кривичниот законник се казнува. Во меѓународните односи, вие денеска ги имате луѓето кои веќе седат во фотелите во НАТО и во Европската унија, тоа се премиерите на Грција, на Бугарија и на Албанија, и кои денеска се поставуваат така кон Република Македонија, односно ја оценуваат Република Македонија, секој со своите различни барања. Тоа, според мене, е кривично дело во меѓународното право и како такво оценувањето на Република Македонија како такво треба да се разгледува. Ами, што доколку се случеше 91-та, тогашна СФРЈ, да го прифатеше планот на Европската унија за влегување како целосна Социјалистичка Федеративна Република Југославија во Европската унија, па ние да бевме 17 години порано од Република Бугарија членки на Европската унија. Дали денеска Република Бугарија ќе прифатеше наше условување да си ја промени историјата, да каже дека бугарскиот јазик е
македонски јазик, нели, кој е самодеструктуриран. Дека Гоце Делчев. Дека Гоце Делчев да потврди дека се сите македонски корени. Дали, доколку Република Грција не беше членка, а ние бевме, дали ќе ги прифатеше некои наши уценувања? Значи, дајте да... Ангеловски, па Бугарија тоа го направи после Втората светска војна. Бугарија беше де факто дел од фашистичката структура во Втората светска војна. Давањето на моштите на Гоце Делчев, прифаќањето на таа автономија културна во Пиринска Македонија беше дел од тој процес кај што Бугарија сакаше да се очисти. Процес на дефашизација на Бугарија. Затоа и Гоце Делчев беше префрлен, коските на Гоце Делчев од Софија беа префрлени. Сега знаете што некои велат дека е добро, па нека се избрише тоа фашистички окупатор, исто како што еве Германија и Франција најдоа начин, нели, да слават заедничка историја. Да, меѓутоа Франција не избриша дека Германија биле фашистичка Германија до 45-тата. Летото 2012 година СДСМ отпочнува кампањата против менување на имењата на скопските улици. Клучно беше прашањето на смената на името на улицата Стив Наумов. Тога СДСМ Стив Наумов, името Стив Наумов го направи како прва борбена линија да не дозволи бугаризација на скопските улици. ВМРО ДПМН со едно кривање на рака по втор пат го уби Стив Наумов, еден од најголемите македонски херои кој се жртвуваше на само 22 години за слободна и независна Македонија. Вака голем број припадници на опозицијската СДСМ, но и граѓани денеска коментираа на протестот на мостот кај Холидей Ин токму на улицата Стив Наумов. Истата со одлука на градското собрание сега се вика Тодор Александров. Еве што македонската историја пишува за Стеван Стив Наумов, роден на 27 октомври 1920 година во Битола, починува на 12 септември 1942 година во селото Болно, Преспанско. И одиме понатаму. Вели дека Стив Наумов заминал на партиска задача во Преспа, кај што на 12 септември 1942 година ке селото Болно, Ресанско во борба против бугарската војска. Сега ќе видиме дали ќе гласи така во историјата бугарската војска, и полиција се самоубил заедно со неговиот соборец, народниот херој Мите Богоевски. Потоа бугарската војска, ќе видиме нели дали е бугарската војска, ги изложила нивните тела во селото Болно за да бидат разпознаени од роднините на Мите Богоевски, при што двете дела биле фотографирани од страна на бугарската војска. Подоцна двајцата биле закопани во близината на местото кај што загинале, но внимавајте, бидејќи локалното население започнало да ги посетува гробиштата, бугарските војници ги откопале веќе закопаните тела и ги оставиле покрај реката да се распаднат, а потоа ги однеле во непозната адреса. Дали македонската историја постои договор помеѓу Скопје и Тирана, вака ќе пише за Стеван Стив Наумов. Ќе видиме. ВМРО ДПМН го заработи најсрамното место во поновата македонска историја. Тие подмолно сакаат да го избришат ликот и делото на Стив Наумов, а во исто време да го величаат крвникот на македонскиот народ Тодор Александров. Овој историски геноцид ќе остане црно петно на Груевски и неговите послушници. Фотографиите од Стив Наумов ги положија на, како што го нарекуваат, мостот со најскапа ограда, а на граѓаните им порачаа да не ги менуваат личните исправи, бидејќи никој нема право да го прекројува македонскиот идентитет. Ветија дека по неколку месеци кога ќе ја превземат власта во главниот град, ќе ги вратат досегашните имиња на улиците. Граѓаните пак видно револтирани од симнувањето на името на големиот македонски херој. Го даде својот живот за нас, ние да живееме и ВМРО да живее под air condition, да се кријат под ладен воздух. И ние мораме да го на ваков начин изреволтирани да го браниме името на оваа улица. Стив Наумов и оваа улица постои од 1945 година. Тоа само оваа власт може тоа да го прави без разум, без размислување. Страшно нешто. И еве што есента 2017 година кажа човекот кој 2012 година беше подпредседател на СДСМ, а сега е председател на СДСМ на тема бугаризација или фашизација на бугарската окупација во Република Македонија, односно дали во овие 5 години е сменет ставот на СДСМ. И ако е сменет ставот на СДСМ, кој СДСМ е вистинскиот? Тој кој 2012 година протестираше против смената на името на скопските улици, против смената на името на улицата Стив Наумов, или овој СДСМ кој сега сака да докаже дека во Македонија не постоела бугарска окупација? Во Струмица имаше една плоча на која што пишуваше тука загина еден наш јунак од бугарски фашистички куршум. Тоа е избришено
и е напишано од фашистички куршум. Например, уште многу години пред договорот да биде. Во Струмица е. Вие сте го направиле? Да. Преди години докато сте кмет на градот? Да, додека бех кмет на Струмица. Пише ли сега обаче в учебниците по историја в Македонија, че българите се фашистски окупатори? Не, мислам дека в некои учебници в минатото имало фашистичкиот бугарски окупатор е пишувало. Модерните учебници, модерната историја в Македонија пишува само за фашизмот, не пишува за нациите, како фашисти или окупатори или слично. Декларирате, че това ще бъде изтрито от учебниците и че няма да фигурира там, ще се случи? Јас верувам дека и веќе нема. Секако ако има, во духу на пријателството, ова мора да биде некаде исправено, заради тоа што постојат различни хора кои што добиале лиценци и пишуваат учебниците. Државата е должна во духу на пријателството да го види тоа, за да може да граде пријателство, не да граде непријателство. Јас го кажувам примерот со цар Самуил. Кога го питале каков сте вие во времето на неговото живење, он не се кажал дали е македонец или е българин. Он се кажувал дека е син на Господ. Целта на бугарската држава секогаш била СДСМ, а не ВМРО ДПМН. И има една логика, почитувани гледачи, зашто е тоа така. Бидејќи бугарите постојано ја потенцираат тезата дека Македонија, македонскиот идентитет, македонскиот народ се всушност создадени од комунистичката Коминтерна. Ако македонците се создадени од Коминтерната, тогаш ВМРО тука нема никаква улога, бидејќи всушност партијата која треба да биде наследничка на партијата која е формирана од Коминтерната, тоа е Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, која партија наследничка на комунистичката партија на Македонија, треба де факто да се откаже од македонштината. Најден е човек, донесен е тој човек на чело на СДСМ, тој е господинот Зоран Заев, и тој човек го дозволил процесот на ребугаризација на македонското население, кој е одродено од бугарскиот корен со акт на Коминтерната. Таа логика всушност денес се спроведува во Република Македонија. Дека владиката Наум е всушност тој спиритус мовенс на целата таа политичка кариера на Зоран Заев. Владиката Наум е деструктивен човек, тој е туѓа позиција монтирана од црквата и ја не можам да ги разберам ни ВМРО, дилетантски настапија во целиот тој процес околу и мерките и обвинувањето за подкуп, дека очигледно сите чувме дека се работи за подкуп или обид за подкуп. Меѓутоа не може ти да бидеш партнер во криминалот со црквата и сега ти да бидеш прво обвинет, а црквата, тоа е струмичкиот владика да не биде обвинет, кога во примерки се кажува 1 евро за мене, 1 за црквата, 1 за Вице. Тоа е за општината. Значи црквата е третинката. Па, он е рамноправен партнер во криминалот, што се гони, не е докажан се уште, нели, презумција на невиност. Така е. За разлика од овие желативе на СДС кои, нели, дури во случајот подкуп Заев е невин, доека не се докаже вината. Така е. Меѓутоа не може Наум да биде надвор од обвинението за подкуп. Невозможно е. Не знам за ВМРО зашто тоа сама да себе многу си пука со тоа што Наум не е второ обвинет. Може би Наум е медијаторот помеѓу ВМРО и Зоран Заев. Наум сака да се представува како медијатор секаде и сегде, меѓутоа во овој момент е далеко од медијатор, дури мислам дека е одсутен од држава. 2 години пред Тиранската платформа, раководството на Дуја Али Ахмет работат на проектот за формирање на албанска православна црква. Фронтмен или човек кој треба да биде носител на целиот тој процес е одбран да биде Бранислав Синединовски. Суштината на целиот тој процес всушност е претходница на Тиранската платформа. Со формирање на албанска православна црква како финале на целиот тој процес треба да се докаже дека албанците православци во Република Македонија се македонизирани, односно на сила од албанци православци се претворени во македонци. Тоа е суштината на Тиранската платформа, да се покаже дека врз албанците направен геноцид. Ако не бил геноцид, тоа ще би биле мнозински народ во Република Македонија. Ако се мнозински народ во Република Македонија, тогаш не постои Република Македонија, туку постои Република Илирида. Кој некоја хипноза да не се има случајно. Доаѓаат луѓето прават Тиранска платформа, ние молчиме. Доаѓаат луѓето прават на Софијска платформа, ние молчиме и велиме па добро, конечно тоа мора да се реши. Во овој момент реков паднате националниот капацитет и имунитет и не мислам дека тоа ќе трае вечно. Значи не мислам дека тоа ќе трае вечно, ние мислам дека македонскиот народ со како капацитативен народ низ историјата ќе ги изнајде и своите лидери и своите капацитети да излезе од оваа анационална свест во моментот која што владе и која што сум сигурен и убеден дека не е во интерес и на македонскиот народ и на Република Македонија. Добро, господин Генчо, ако има процес на ребулгаризација и реалбанизација на Република Македонија, дали очекувате... Ама немаме таков процес сега. Јас и да имаме, јас не сакам да го гледам така да
Добро се, дали вие сакате или не сакате, тоа е една работа. А дали тоа се случува или не се случува, е сосема друга работа. Ако имате Софиска платформа која во суштината и во сршта е дека паѓа Берлинскиот зид помеѓу двете бугарски држави, ако имате Тиранска платформа која во суштината значи дека е направен геноцидот врз албанците и дека ако не бил тој геноцид албанците биле мнозинство во рамки на Република Македонија и бија тука ставиле она приказна која почнува Бранислав Сенединовски уште пред 2 години со албанска православна црква во Република Македонија, а каде е есенцијата сигурно на албанска православна црква, тоа е дека албанците православци се под сила на полициската држава асимилирани направени македонски православци, тоа не може да не биде реална. Јас сум читал многу за тоа, да, само да ви информирам малку. Дали може да ни се случи Грција да ни удри нож во грб, така кога сме слаби со овие процеси на реалбанизација и ребулгаризација? Тој процес на албанска православна црква воопшто не е наивен. Прашање е на момент кога таквиот процес ќе се појави како еден тип на македонизам дури, мој длабоко убедување, бидејќи сметам дека албанската заедница е прашање на ден кога ќе се повика на историското наследство на Александар по нивна теорија, лека е мат. На Александар Македонски. Александар Македонски, тоа јас го истражувам доста. Прашање на ден кога официјално ќе се повикаат на тоа и кога процесот на македонизмот ќе се обидат да го гледаат и низ албанска призма. Ке речат да, тоа се македонци, меѓутоа во суштина кои што зборуваат албански јазик. Еден од процесите преку кој што ќе оди тоа е овој процес кој што со албанската православна црква ќе се повикаат, ке речат дека во Гостивар, во Дебар, во тој дел на западна Македонија има православни албанци. Како свој Охрид, дури христијански да го направат Бигорски манастир. А Бигорски манастир повикуваат на тезата на православни албанци. И они ако ги прашате сега, искрено без никаква, мислам, ова е отворен диалог, тие навистина ќе ви речат дека во регионот на Гостивар, во регионот на Галичник, на Река, дека сите овие кои што имаат православни имиња, Никола, Андреј, Тодор и така натаму, дека се албанци православни. Да. И дека се сега никој не го кажува тоа јавно. Дека се асимилирани на македонската комунистичка држава. Од македонската комунистичка држава, да. И гледате, албанска православна црква, па Тиранска платформа и со населување гејци ќе ви кажат. Да. Тоа ќе ви го кажат, можеби јавно не, меѓутоа ќе ви го кажат сигурно. Да, и дека всушност процесот на населување на гејци во Тетово и Гостивар има била за асимилација на албанците. И дека всушност ако се искрени, сега јас не сакам да делувам нити од национален аспект, нити од никаков. Зборуваме, отвараме теми, тоа е и целта на емисијата, меѓутоа така ќе ви кажам. Дека политиката на Лазар Кулишевски била да се населуваат овие македонци од Егејска Македонија, кои доаѓаат од Романија, од Полска, од Чешка, на територија на Гостивар. Јас малку емотивно врзан со тој, моите родители се од тамо, така да тоа е така да. Стратегијата на првиот човек на таа фондација Български памет, господинот Милан Врабевски, е да докаже дека не само што во Република Македонија живеат бугари или македонци кои се одродени бугари и затоа тие ги почитуваат своите корени и барат бугарски пасоши, туку да докаже во исто време дека во соседните држави на Македонија, во Грција и во Албанија посебно исто така живеат бугаризирани македонци. Од тамо македонците во Албанија со дрва и со камења фрлаат против работењето на господинот Милан Врабевски. Ние имаме апсурдна ситуација. Човекот кој е бранел македонштината во Албанија, тој е господинот Едмон Темелко да биде апсен и да биде во македонските затвори, а човекот кој сака да ги бугаризира македонците во Албанија, Милан Врабевски, да биде приман со највисоки почести од македонскиот премиер. Ако одат бугарите во Албанија и велат тамо има бугари, а нема македонци. Ако водат веќе 10 години политика на давање бугарски пасоши, стигнале до некоја бројка 80 до 100.000, ако не постојат македонци во Бугарија, а постојат македонци, а постојат бугари во сите земји околу Македонија и во самата Македонија, тогаш кој може да се спротистави на тој процес на ребугаризација? Значи, тие направија све како подложка за да може да го реализират тој процес. Клучниот играч е Милан Врабевски, еден од клучните играчи. И таа негова фондација Българска памет, многу близок до владиката Наум, сега многу близок до господинот Зоран Заев, присутен во Македонија, присутен во Бугарија, прашање на време кога во оној егејски дел на Македонија ќе биде присутен и присутен во Албанија. Значи, бугаризацијата ќе биде вториот чекор. Првиот чекор е да се избрише македонското постоење. Со Вестфалскиот договор од пред 320 на години се детерминирани, се дефинирани термините народ, нација, малцинство, граница и не постои народ доколку не постои малцинство. Ние во светот имаме околу 6000 малцинства
И секаде тие малцинства имаат свој матичен народ. Значи, за да постои еден народ, мора да има малцинства во соседните држави. Не постои таков чист народ кој нема свое малцинство. Бришењето на македонското малцинство во Албанија, бришењето на македонското малцинство во Грција, бришењето на македонското малцинство во Бугарија говори дека што не постои малцинство надвор од таа држава. Нема матичен народ, затоа што е невозможно, речиси невозможно, херметички затворен народ да постои. Значи, според Вестфалскиот договор не постои таков народ. Битката е најпрвин да се избришат малцинствата од сите соседни држави, и според автоматизам, според терминологијата на Вестфалскиот договор, веќе нема да постои ниту народ, затоа што не постојат негови малцинства. После тоа, дали ќе следува бугаризација или албанизација или можеби заеднички комплот или можеби ќе се вратат и нечии апетити кои се сега згаснати во моментов, за тоа можеме да зборуваме подоцна. Пред илјадници години ги осветли нашите умови за да ја сватиме вистината. Трчавме низ вековите додека Томас Едисон направи чудо. И даде енергија и ние го дизајниравме егло во срцето на Австрија. Од 1969 секој ден растеме кон совршенството. На секои 2 секунди една светилка егло се вклучува за прв пат. Манекс го доведе во Македонија. Егло. My light, my style. Врвот на светската медицина и во Македонија, патентиран во САД, студиски потврден на Penn State Универзитетот во Харвард, произведен во Германија. ЦХ од Гелита, Германија, за здрави коски, тетиви, лигаменти и менискус. Не секој алфа е и ЦХ. Барајте го оригиналот ЦХ, барајте стриктно од Гелита. Не секој алфа е и ЦХ. Избегнувајте фалсификати, барајте оригиналната ЦХ. Ова беше емисијата во Центар, јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи, ние се гледаме идната недела во истото ова време. Пријатно вечер, Македонијо, каде и да си.